Почитувани влюбеници на оперската уметност, колеги уметници, драги соработници, почитувана публико, Дирекцијата на Националната опера и балет, јас и моите колеги соработници ви го посветуваме месецот мај. Вам, наша публико. За жал, пандемијата ни ги измени сите планови што ги имавме за овогодинешните 48-ми по ред мајски оперски вечери, но сепак ќе ги одбележиме со избор од онлајн претстави во текот на целиот месец мај. Се надевам што побрзо да помине пандемијата и уметниците да се вратат таму каде што им е местото, а тоа е сцената на Националната опера и балет. Ви благодарам што за изминатите 47-ми мајски оперски вечери секогаш сте ни давале поддршка, исполнувајќи го салонот со топлина и љубов. Мајските оперски вечери се крстопат на цивилизации и култура од целиот свет. Се надевам дека 48-мите мајски оперски вечери ќе ги одржиме на некој од месеците што доаѓаат. Почитувани љубители на оперската уметност и наши редовни посетители на мајските оперски вечери. Ова е период од годината кога ние, вработените во Националната опера и балет, сме секогаш најпродуктивни и во зенитот на нашата оперска и балетска сезона. За нас, 9 мај е најочекуваниот ден во годината, ден до кој доаѓаме по период исполнет со макотрпна работа, труд, но и возбуда поради тоа што не очекува во текот на месец мај. Нам, уметниците, оваа година ќе ни недостига чувството на исполнетост, креативен порив и адреналинот кој го чувствуваме додека сме на сцена за време на нашите претстави. Оваа година ќе ги обележиме мајските оперски вечери на еден поинаков начин, со надеж што поскоро да се вратиме на нашата сцена и зад неа. На нашиот YouTube канал ќе имате можност да погледнете дел од нашите претстави досега изведени на мајските оперски вечери. За почеток, на 9 мај, ќе ви ја понудиме најновата продукција на операта Кармен, а за крај, традиционално ќе ја погледнете операта Аида. Непосредно пред ова мое обраќање, имавте можност да го слушнете триумфалниот марш од операта Аида, со кој традиционално се отвараат мајските оперски вечери и се пали фестивалскиот оган. Моите колеги, кои се дел од оркестарот на Националната опера и балет, со огромно задоволство прифатија да го изведат маршот специјално за оваа прилика. За сите нас, вработени во Националната опера и балет, ова е период исполнет со многу измешани чувства. Верувам дека сите емотивно го доживуваме и со нетрпение очекуваме да се вратиме на нашите работни места. Сите ние кои се занимаваме со музика, знаеме дека имаме најубавата работа на светот. И бидејќи постоиме за вас, нашата верна публика, сега од вас ја бараме најголемата поддршка. Во месец мај споделувајте ги линковите од нашите претстави и не не заборавајте. А на сите оние кои некогаш сте настапиле на мајските оперски вечери или сте учествувале во некои од нашите проекти, ви се заблагодаруваме на поддршката. Ви посакуваме добро здравје и што побрзо да се вратите во нашиот салон.